Почитувани, мандатот на оваа локална власт, која до неодамна беше предводена од градоначалникот Благој Бочварски, сегашен министер за транспорт и врски, ќе ја паметиме по бројните ветувања кои за жал не се остварија. Едно од тие ветувања, кое пред Штипјани беше презентирано како проблем што мора по итна постапка да се реши, беше изградбата на главен колектор и пречистителна станица на реката Брегалница. Бочварски велеше, цитирам: „Фекалните отпадни води од населбата Балканска исто така се излеваат во реката Брегалница и претставуваат потенцијален извор на зарази, особено за најмладите.“ Затоа, редно е локалната самоуправа предводена од СДСМ да им одговори на граѓаните. До каде е ветената реконструкција на главниот градски колектор во должина од 2,5 километри на потек од АРМ до 8 ноември? Дали со превземањето на власта од СДС престанаа да се излеваат фекални, отпадни и отровни води во река Брегалница? Дали кога СДС е на власт, фекалните и еколошките проблеми во Штип магично исчезнуваат? До кога Штипјани ќе ги манипулирате со вашите изборни програми? Кој ќе ја преземе одговорноста за нереализирањето на ветувањето од изборната програма на СДС, која за жал има само 25% ниво на реализација и после три години од преземањето на локалната власт? Благодарам.